Коалицијата ВМРО за Македонија вчера во Штип одржа средба со своите партиски активисти и симпатизери, на која беше промовирана предизборната програма, која има јасна визија за решавање на повеќе важни прашања, како што се економијата, демократијата, невработеноста, иселувањето и здравството. Коалицијата на граѓаните им нуди трета опција, која ќе се залага за заштита на националниот интерес и државноста, истакна на средбата претседателот на ВМРО Народна, Љупчо Георгиевски. Ние имавме можност и ја направивме македонската економија без задолжувања, без обврски према другите генерации да оди во добар правец. Затоа, почитувани граѓани, ние и ден денеска велиме, знаеме како повторно да ја преродиме македонската економија. Ние работевме со буџет од милијарда и 100, војна водевме со милијарда и 100, денес буџетот на Македонија е 4 милијарди евра. За што се трошат тие пари? Каде летаат тие пари? Како нема толку резултати? Меѓу една и четири има 3 милијарди разлика. Три, четири буџети наши денеска се трошат во Република Македонија. Прашањето за самохраните родители, како и обичните секојдневни проблеми на граѓаните, се исто така приоритет на коалицијата ВМРО за Македонија. Ние исто така имаме јасна визија како да ги решаваме проблемите со кои се соочени, а проблеми кои се ставаат во втор план, а кои мора да бидат законски решени, за самохраните родители, за нивниот статус во Република Македонија, за малтретирањата кои навистина со кои се соочени самохраните родители и со начинот на добивањето на алиментацијата и на сѐ она што претставува сериозен проблем за опстојување на семејството, за опстојување на децата на самохраните мајки и самохраните татковци во Република Македонија. Како политичка партија која потекнува директно од бранителите, ќе се залагаме за донесување на закон за бранителите и одликување кој државата ќе го доделува на секој што се борел за државата, рече Стојанче Ангелов, носител на третата изборна единица. Една од основните работи кои што ќе ги туркаме откако ќе влеземе во собранието е да се донесе еден разумен закон за бранители кој што ќе покрие неколку работи кои што сега не би ги образлагал, но една од основните работи е одликување. Сакам да бидам горд затоа што сум ја бранел татковината, но тоа да ми го признае и мојата држава, да имам едно парче хартија или парче метал на моите гради.